Децата се нашето најголемо богатство. Но за разлика од времето кога ние растевме, денеска децата жмурката на родната или камај ги заменија со компјутери, телевизори и паметни телефони. Кога ќе се земе во предвид и времето кое децата го минуваат во училиште седејќи во неправилна положба, ќе ви стане јасно зошто сѐ повеќе деца имаат искривување на грбетот и други деформитети. Докторите предупредуваат дека за ова се виновни родителите, кои не контролираат колку време нивните деца поминуваат на компјутер. Поради ова, сѐ почесто децата имаат проблеми со видот, многу се нервозни и имаат проблеми во комуникација со околината. Oh is five? What? Вака треба да изгледа нормалното детство. Физичката активност од најрана возраст е решение на сите проблеми. За сериозно практикување на било кој спорт, децата треба да имаат наполнето 10 години, но активностите за правилен раст и развој треба да ги започнат многу порано. Пример како правилно да се развијат вашите деца од најмала возраст е групата на Здружението Штурчиња, која постои повеќе од 2 години. Здружението за спорт, рекреација, анимација Штурчиња, кое егзистира веќе втора година. Имаме околу 50-ина деца и ако ги вклучиме и оние од Песталоци, така да бројката е негде околу 70 деца. Ова е основа за правилен моторички развој. Овдека работиме не само во однос на тоа да се извежба, да они можат нешто да направат. Тука ги учиме и на повеќе работи. Пред сѐ, ова треба да биде и воспитен процес, начинот на однесување, а тука од оние особини што тоа треба да ги добијат, тоа се креативноста, самодовербата, бидејќи сметам дека нашава средина многу малце работи во однос на тие својства што треба да ги имаат децата. Со дечињата на возраст од 3 до 10 години работат дипломирани професори по физичко образование. Ова е еден вид на нова програма која што ја практикуваме веќе втора година. Работиме со деца од 4 до 10 годишна возраст. Вежбаат разни видови на вежби, каде што со цел подобрување на нивните моторички способности, разни видови на полигони, гимнастички елементи, опфаќаме делови од разни спортови со цел да бидат што повеќе разновиден самиот час. Практикуваме и музика, сѐ со цел, значи, децата да се чувствуваат убаво, имаат голема поддршка од самите тренери, голема мотивација од наша страна со цел да го совладаат стравот и да веруваат во себе. Часовите за рекреација и анимација за деца се одржуваат на две локации: училиштата Александар Македонски во Ново Лисиче и Јохан Хајнрих Песталоци во Центар. Доколку и вие сакате вашите деца израснат во здрави и прави момчиња и девојчиња и сакате да ја намалите нервозата во вашиот дом, кликнете го линкот на екранот за повеќе информации.